така треба да проговориме за состојбите во службата и она, нашата главна цел беше системот на Лазо Кулишевски. Пред да дојеме до тој момент, ке сакате ли да го споделите со нашата јавност, оно што ми го кажете еднаш кога седефа на кафе пијање за оно интересен случај на Јуда? Да. Тој што пишувал писма. Да, видите, се си имаше своја предисторија. Значи, не доде таа идеја наша да го рушиме системот наеднаш. Јас бев, например, школуван на факултетот за безбедност. Бев... Кажа дека сте били првенец на генерација. Да, точно. И сите бевме индоктринирани дека нема подобар систем од системот на социјалистичко самоуправување, односно од комунистичкиот систем. Сите верувавме во таа идеја. Лага е дека многу малку беа скептични луѓе и многу малку можеа да увидат. Ние најмал, во прв момент ја не можев да увидам сите слабости на системот додека не влегов внатре. И од една страна хендикеп што отидов во полиција, од друга страна беше предност затоа што имав допир со информации кои обичните луѓе ги немаа. И преку обработката на тие наши идеолошки непријатели ние добивавме информации кои укажуваа некои други погледи, некои други светови, некои твара, некои други визии. Еден од нив беше и Јуда. Јуда е човек кој што беше коскав грло на службата, бидејќи преку 20 години човекот пишуваше анонимни писма до Лазо Кулишевски и до други органи и институции. Се сеќавам дека мислам дека беа преку 50 писма пишувани со еден прекрасен ракопис. Дали уште се чуваат тие писма? Веројатно стојат во досијето и би требало да стојат. Човекот инаку беше првоборец. Чека, прво да видиме, не го откривајте сега за сега. Добро. Да видиме како сте го открили. Значи, тоа беше Коскав Грло, 20 години пишуваше анонимни писма адресирани до Лазо Кулишевски, во кои жестоко го напаљаше. А тие стигаа на која негово... адреса стига? Кај стигаа тие писма? Тоа беше досие кое што се наоѓаше кај Слободан Богоевски, кога јас работев и подоцна Слободан ме запознал со досие. Ма како стигаа писмата, на која адреса? Анонимно писма до Лазо Кулишевски, до Централниот комитет. Имаше писма и до Централниот комитет на Југославија. Службата беше во паника. Мислам, и затоа е крстен Јуда. Што содржува писмото? Јуда. Затоа е крстен Јуда, бидејќи информациите што тој ги изнесуваше беа од внатрешните состојби во самата, во врвот на партијата, кои што ние не ги знаевме, иако бевме служба. И не можевме да ги знаеме сите тие детали. Главна цел на напад беше Лазар Кулишевски. И секоја второ писмо почнуваше со Лазо, Лазаре, Козаре. Заради козите. Дека Лазар ги уништи козите? Да. И, обвинувањата беа прво дека тој не е никаков народен херој, бидејќи како може вика да имаш орден народен херој кога ти куршум не си испукал на непријателот, не си учествувал во ниједна војна. И се покажа точно. Бидејќи веднаш после избивањето на востанието, во кое тој не учествувал, му беше лажно припишена заслуга, дека тој го организира, затоа и нашиот датум е поместен дури на 11 октомври, ако востанието почнало 2 месеци, 3 пред тоа. А зошто е поместено? Заради тоа што Лазо уште не е дојден во Македонија. Цела историја не има фалсификат на и поместен е на 11 октомври, во кој имаше имаме многу поголеми акции пред тоа, но Скопскиот партизан. Цел одред беше заборавен и избришан. Скопскиот партизански одред. Од него дознавме за Скопскиот партизански одред. Не сте знаели вие самите? Не знаевме. Тој одред беше спомнат само 67 година, кога Крсте Црвенковски се враќа на позиција во Македонија и прв пат организира прослава. Од него дознавме од Јуда за молбата до бугарскиот цар Борис, во која Лазо моли за милост и се декларира дека е българин. И он е единствен партиски секретар, што е се зборови на Јуда, кој што останал, паднал во рацете на непријателот и останал жив. Сите други кои падна, Мирчаце, Страша Пиджор, видите, сите беа ликвидирани. Значи, и читајќи го него, веќе добивме сосема друга слика. Од друга страна, пак, внатрешно, бидејќи работев на надворешно информирање, тоа е подготовка на информации со кои за нашиот предмет на работа, за безбедносните аспекти, се информираше раководството на политичкото раководство на партијата, на синдикатот, влада, парламент, немаше тогаш влада, извршен совет, се викаше и така натаму. Прв на листата на добитници на тие информации беше Лазо Кулишевски.
И не само што ги добиваше, не беше он... Иако он беше во пензија официјално. Официјално он беше член на Советна Федерација. Тоа беше, Тито го измисли, тоа е еден орган, во кој сите служени кадри кои што не беа активни во даден момент, ги ставаше во тој Совет на Федерација. Сега, за... сега што има СДСМ на Совет? Совет. Да. Некој вид така. Mm-hmm. Тој немаше дефиниран број, тој единствен орган, но тој период кој немаше ограничен број. Значи може да бидат 100, може и 1000. И кој е некој умре, некој го додадат и така натаму. Тоа беше некој вид почесна функција, као Совет на ветерани, да речеме. И он беше, директно се мешаше не само во кадровската политика, туку и во функционирањето на службата. Е, сега, по негов налог беше формирано едно друго досие, досие Плави 9. Тоа досие, во него беа опатени 9, прво, после 10 луѓе беа опатени, тоа беа политичките противници на Лазар Колишевски, кои што во периодот 67-74 година, ја презедува власт во Македонија, начело на таа група беше Крсте Црвенковски. 74 година, Колишевски го искористува на пресметка со неолиберализмот, кој под форма на мас покрет се јави во Хрватска, предводен од Савка Дапчевич Кучар, Стипе Шувар, Мика Трипало, се јави едно бит националистичко демократско движење во Хрватска кое бараше поголема автономија на републиките во рамките на Југославија. Тито жестоко се пресмета со нив и се створи една ситуација дека сите републики треба да се пресметат со неолибералите во своите редови. Тоа го искористи Лазо и повторно се враќа на позиција, бидејќи неговиот патрон Александар Анкович, на кого го должеше кариерата и сигурноста, 67 година настрада, а главен председател на комисијата од која го елиминира Александар Ранковиќ беше Крсте Црвенковски. И од тој момент Лазо практично раководи со службата како негова приватна служба. Со неговите семени, со неговата екипа. И Јуда сето тоа го следеше, го критикуваше. Иначе, службата не можеше да го открие. Како тоа 20 години не се спеја да го пати? Интересно е што знаевме се за него. Дори знаевме дека е кратковиден, дори дека ја утврдивме и крвната група негова. Како успеавте тоа да направите? Преку маркете, преку тоа плунката се утврдува и крвна група. Знаевме дека живее на водно, дека е учесник во НОБ, дека е близок со тие рако, но не можевме да го откриеме. Он ги пушташе писмата каде во преку пошти? Преку пошта ги пушташе. Па не можете ги гледате сите овие да ставите по еден човек на секое. Па не, ќе пушти во сандач, имаше тогаш по улици да сандачи, ние едноставно ќе помини, ќе опушти, не можеш на секое сандаче полицај да ставиш да го чува. И он 20 години се комуницираше со Лазо. 20 години со нас и не само со нас, дури еднаш успеа да свика и на седница на ЦКСКУ. Да испрати писмо до Стане Доланс, беше председател, и во кое жестоко реагира за положбата. Иначе, по убедување, беше демократ-националист. Зато и настрадал он, подосна, ајде, ќе збориме са него. Испрати писмо во кое се од името на сите тогашни македонски партиски функционери и реагира за позицијата на Македонија во рамките на Југославија. Стане Доланс го зема здраво тоа за готово, го копира, го прекуцува и го праќа до сите председателство на партијата и свикува воред на седница на председателство на ЦКСКУ да што барат македонските, нешто барат македонските комунисти, се бунат. Воред на седница. Па се сетил некој, рекол, бе, чекайте, не е тоа од ни, ова е од Јуда. И како го откривте и кога? Кога го откривте и како? Откриене 90-та година. Во моментот кога веќе 91-ва, мислам, 90-91-ва. Тоа веќе не е комунизм, така? Не, уште е комунизм, уште е јана. Тука, меѓутоа, ние, моментот кога ние како служба, формално се уште не, но фактички да. Веќе воената служба, КОС, ја ставивме како непријателска. Кога одлучивме во МВР премолчно, мислам не беше премолчно, меѓу договор падна дека од денес натаму припадниците на КОС, на контраобавештајната разузнавачка служба на ЈНА, е непријателска служба, ние почнавме со обработка и на воените офицери. Целиот проблем беше што он беше надвор од делокругот на нашата работа. Човекот беше воено лице, контраадмирал во пензија.
е пензиониран предвреме, токму заради националистички ставови. Колку е тоа висока таа функција контрадмирал? Тоа е бил висока функција имал? Тоа е втора функција после адмирал. Тоа му доаѓа како генерална армија. Колку такви луѓе сме имали ние повеќе? Па не знам колку македонци имале генерали, меѓутоа не можам многу мало. Дали 10 луѓе сме имали такви ние? Вака, имаше 6 или 7 армиски области, нели беа? Мислам. Во која една армиска област беше воената морнарица? Значи, во Скопје беше третата армиска област и носеше чин генерал. Значи, 7 генерали и плюс 6 генерали на 6-та област и плюс на воената морнарица, која беше посебна армиска област. Се што беше поврзано со морнарицата, втор човек на таа област беше многу висока функција. И заслужено, мислам, човекот беше веројатно способен, и тоа беше пензиониран предвреме, бил имал забелешки за националистички позиции. Како го најдовте ве? Па го најдовме во тој момент кога почнавме да ги обработуваме воените лица. И споредите со ДНК? Не, се го викнавме, сам призна. Мислам, дојде во службата, митове ке митот на Колишевски беше срушен. И можеше да и се сеќавам дека тоа што се чудеа што да му правиме. Оти бидејќи во сите писма ништо не излажам, се точно кажуваш. Ние на пример спомна за молбата на Лазо, отидовме во историски архив, постоеше. Како се качува? Некој бира. Кузман Смилевски. Кузман Смилевски. Смилевски по потекло од Дебарско од Тресунче. Тој сега жив уште? Не знам да ви кажам. Не знам. Кузман Смилевски. И единствено заклучивме дека може Лазо, ако сака да го тужи, за навреда некоја. Увреда. Лазо беше доволно мудар да не покренува. Тоа бидејќи ќе ги отвореше сите тие прашања кои сепак останаа во кругот на службата. Ја се уште не разбирам ке... Второто досие е Плави 9. Тука беа Крсте Црвенковски, со псевдоним Върховен, Вера Ацева, со псевдоним Пчинја, Тјамуран Тахир, со псевдоним Центар, бидејќи бил председател на комитет на партијата Центар, кога биле елиминирани 74-та година, Славко Милославлевски, Димитар Мирчев, Чокревски, Лјупчо Арнаудовски, он беше министр, токму една година пред...